Почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, почитуван министер за земјоделство, шумарство и водостопанство, почитувани претставници на медиумите, почитувани домаќини, сопственици. Секоја посета на успешно реализиран проект кој е поддржан од ИПАРД програмата за нас претставува огромно задоволство, а воедно и огромна афирмација за заложбите на владините институции за успешна имплементација на овој Европски фонд за земјоделство и рурален развој. Метро АД Скопје е еден од илјадниците успешно реализирани проекти од ИПАРД 2 програмата. Станува збор за корисник на мерката 3, која поддржува инвестиции во основни средства за преработка и маркетинг на земјоделски и рибни производи. Инвестицијата се состои од набавка на ладилна опрема со капацитет од 1500 тони, боксови за прехрамбени и индустриски производи и најмодерни електрични вилјушкари. Финансиската поддршка од ИПАРД програмата е во висина од близу 28 милиони денари, што претставува 50% од вкупната вредност на направената инвестиција. Ваквиот тип на домашни инвестиции се од голема важност за земјоделскиот сектор, пред се заради тоа што станува збор за капацитети кои што вршат откуп, складирање и преработка на основните земјоделски производи. Искрено се надевам дека овој позитивен пример ќе охрабри многу инвеститори нивните идеи да ги преточат во проекти кои ќе бидат имплементирани со помош на ИПАРД фондот. Со искористувањето на средствата од ИПАРД програмата се модернизира земјоделската механизација, се воведуваат нови технологии во земјоделското производство и се зголемува бројот на домашните преработувачки капацитети, како и микробизнисите кои оперираат во руралните средини. Поддржани се многу инвестиции во трактори, приклучна механизација, системи за наводнување, градобийни мрежи, опрема за сточарски фарми, ладилници, откупни центри, млекари, кланици, винарии, како и објекти за рурален туризам и домови за сместување на стари лица. Вредноста на инвестициите во земјоделството и руралниот развој, кои се реализирани во последните 5 години со кофинансирање од ИПАРД програмата, надминуваат 100 милиони евра, што претставува сериозно вложување во овој важен сектор за македонската економија. На нашите денешни домаќини им посакувам многу успех во понатамошната работа, а на сите останати потенцијални корисници на средствата од ИПАРД програмата им порачувам да ги следат активностите на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, која во следниот период заедно со Министерството ќе започне со информативни кампањи како најава за новите јавни повици од ИПАРД 3 програмата. Ви благодарам.